Министерството за економија смета дека новогодишната кошничка е успешна, која денес завршува, а отпочна од 15 декември 2024 година. Министерството за економија и труд ја креираше оваа акција, во која се вклучија 1178 производи од 96 производители и дистрибутери, 51 маркет, а акцијата се применуваше во 762 продажни места. Ако ги согледаме овие бројки, сметам дека акцијата Новогодишна кошничка беше успешна и придонесе за намалување на цените на производите кои што беа вклучени во нејзе. Пишува во своето соопштение министерот за економија Бесар Дурмиши. Од друга страна, според СДСМ, стандардот на граѓаните се влошува од ден на ден, како последица на погрешните економски политики на власта предводена од Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ. Последните податоци од Државниот завод за статистика покажуваат дека трошоците за живот во декември 2024 година се зголемени за 4,4 одсто, а цените на основните производи пораснале за 4,3 одсто. Се зголеми инфлацијата. Во декември 2024 година е за 4,4 проценти повисока. Овие податоци, почитувани, јасно укажуваат дека политиките на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ се целосно промашени и целосно погрешни. Едно е сигурно. Ваквата политика мора да престане за да се врати економскиот баланс и да се спаси стандардот на граѓаните, кој се намалува од ден на ден со оваа влада.